Поддршка на сите компании без разлика дали се странски или домашни и поддршка за инфраструктурата и енергетиката се главните столбови на кои ќе се темели економската политика на новата влада во следниот период, изјави вицепремиерот за економски прашања Кочо Ангјушев на пресконференцијата на која даваше отчет за сработеното во првите 100 дена. Владата, економските мерки или нејзиното влијание во економијата не го гледа преку креирање на компании или правење на нелегална конкуренција на постојните компании, него само во три области. А тоа е првата област во креирање на атмосфера за економија, во креирање на законска рамка во која што ќе бидат инклузивно сите економски субјекти во државата поддржани. Тоа е, значи, првата рамка и првата област во која што ќе дејствува владата и дејствува веќе. Втората област во која што владата ќе дејствува е инфраструктурата и капиталните инвестиции. И третата област, како посебна област од капиталните инвестиции, е енергетиката. Изминатиот период интензивно се разговарало со над 250 домашни и странски компании. Интензивно се работи и на изработката на законите за енергетика и за енергетска ефикасност. Вицепремиерот Ангјушев изјави дека е подготвена и програмата за индустриски раст и зголемување на конкурентноста на македонската економија, што ќе биде објавена во четврток. Ангјушев најави и стартување на евтината тарифа на струјата без нејзино поскапување.